Општина Ново Село доби зелено светло од владата за добивање на речиси милион евра за завршување на канализацијата во Обштинскиот центар со што ќе се заокружи целиот систем. Според информациите од градоначалникот Никола Андонов, на Обштината се одобрени околу 55 милиони денари од Министерството за транспорт и врски за решавање на овој проблем. Владата ја разгледала информацијата и дала согласност за обезбедување средства во висина од 55 милиони денари со ДДВ за реализирање на проектот односно изградба на фекален канализационен систем во Ново Село, зашто во наредните месеци ќе биде спроведена тендерска постапка за избор на најповолен понудувач за изведување на градежните активности, а тендерската постапка ќе биде објавена и водена од страна на Министерството за транспорт и врски. Канализационен систем во Ново Село е скоро милион евра. И од тоа имаме некаде 25-30% изработено веќе. Значи, дел е изработено тоа. Имаме уште около 70% за изработене, што ни дозволија, ни одобрија 58 милиона денари, што значи скоро милион. Тие се скапи проекти што општина, ниједна општина, мислам, во Македонија не може да си даде слобода да се изработат тие проекти, за тоа што нашите буџети се мали. Па јас се надевам дека постапката е веќе завршена и реално е дека некаде за 15-20 дена, нека биде најмногу еден месец, ќе се објави тендерот и се надевам дека во летните месеци ќе биде отпочната канализацијата во Обштинскиот центар. Обштинскиот центар Ново Село, кој според последниот попис број околу 2700 жители, само 30% покриен со фекална канализација. Со средствата што ќе бидат доделени од државата, ќе се овозможи целосна мрежна покриеност на Обштинскиот центар со фекален канализационен систем, каде сите домакинства и институции ќе имаат можност да се приклучат и да ги користат овие комунални услуги.